Советот на општина Берово на денешната 11-та седница усвоија повеќе точки поврзани со финансиското работење, инфраструктурата, урбанизмот и образованието. Во фокусот на седницата беше донесувањето на измените и дополнувањата на буџетот на општина Берово за 2026 година, односно ребалансот на буџетот, како и измените на повеќе општински програми. Советот ги усвои и правилникот за доделување парични награди за ученици и ментори од основните и средни училишта. Според правилникот, учениците кои се натпреваруваат индивидуално ќе добиваат од 3000 до 8000 денари во зависност од освоеното место и рангот на натпреварот. За тимските натпревари наградите ќе се движат од 4 до 20.000 денари. Предвидени се и парични награди за менторите кои за освоено прво место на меѓународен натпревар ќе добиваат 6000 денари, додека за државни натпревари наградите ќе изнесуваат од 2 до 4000 денари. Соопштија денес од општина Берово. На седницата беа усвоени кварталните финансиски извештаи, измените на програмите за комунални дејности, јавна чистота, локални патишта и заштита и спасување, како и повеќе одлуки од областа на урбанизмот и инфраструктурата.